За да го овековечат и заокружат 4-годишното работење во Советот, советниците пред почетокот на денешната седница направија заедничка фотографија. Власта и опозицијата се гушнаа. Советникот Илијовски побра да се стави на дневен ред одлука за ослободување од плаќање на доместок за уредување градежно земјиште за изградба на бункер за поставување на акселератор во клиничката болница. Имаме едно барање од клиничката болница за во клиничката болница ќе се гради акселератор, кој што е донација на владата на Република Македонија, и имаме барање за ослободување од комуналите. Значи досега болните од хемотерапија патуваа во Скопје, со изградбата на овој акселератор таа услуга ќе може да добиваат во клиничката болница. Сметам дека е добра одлука која што треба да ја донесиме на оваа седница. Опозицијата рече дека секогаш поддржува ослободување од плаќање комуналии. И тука нема дилема, меѓутоа не се согласувам со предлагачот да акселераторот го третира како донација на владата на Република Македонија. Тоа се пари од граѓаните на Република Македонија. Првата точка на дневниот ред им беше донесувањето на декларацијата за одржување на чесни, слободни и демократски избори. Томе Наумов, одговорницата, рече дека во дворот се собрале група граѓани кои бараат состанок со координаторите на политичките партии токму за декларацијата и побара пауза. Советниците излегоа надвор, а само Наумов се обрати на собраната група. За да му се укажи на луѓето од власта дека треба подхитно да се променат тие работи кои се од нивна страна диктаторски поставени. Се собравме да дадеме поддршка на советниците од обединетата опозиција, бидејќи во Македонија нема услови за фер и демократски избори. Бараја да не ја донесуваме декларацијата за фер и демократски избори од вам добро познатите причини, заради тоа што Социјалдемократскиот сојуз и Сојузот за еднината своите ставови ги има однапред изнесено, дека во Република Македонија скршени се сите права кои што се поврзани и со демократијата и со останатите слободи. Ние не сме влезени во кампања, тие веќе ја започнаа кампањата, а сега зборуваат за некои фер избори кои што тие самите ги кршат и сега не викат ајде ќе ја гласат оваа декларација, мислам дека е смешно. Откако се вратија во салата, продолжи дискусијата за декларацијата. Струмениковска започна со молчење на говорницата. Омилената максима во животот ми била молчењето е злато, но зборот е сила, но овај пат во име на отпорот, во име на сите оние кои што се бореле за слобода, во име на сите оние кои што знаат дека повеќе ја нема демократијата во Република Македонија, затоа со едноминутен талат се обидов да му дадам почит најпрво на сите починати, загинати за слобода, и би сакала да ви се обратам вас. Вака ќе изгледа Советот на Општина Битола без опозиција во него. Сметам дека говорницата не би требало да се злоупотребува, како што сум ви кажала, за политички маркетинг, а најмалку да искористиме оваа последна седница да молчиме. Народот кој што не избра на демократски избори, и доколку зборуваме дека имаме демократија кој што некои сака да ја изводат од контекст, не би било во ред да биде злоупотребувана преку оваа говорница. Доколку зборуваме за правилно функционирање на институциите, почитувана колешке, не треба тука, не сте избрани од народот за да рецитирате поезија. Народот ве избрал за да давате конструктивни предлози и да бидете конструктивна опозиција. Декларацијата се изгласа со 16 гласови за и 10 против. Опозицијата веднаш после тоа си замина од седницата. Советниците од власта продолжија со дневниот ред. Кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општината Битола за четвртиот квартал во 2012 година и завршната сметка на буџетот на Општината Битола за 2012 година. Разликата меѓу остварените приходи и извршените расходи на основниот буџет е во износ од 39.652.920 денари и се пренесува како приход на основниот буџет на Општина Битола за 2013 година. Разликата меѓу остварените приходи и извршените расходи на буџетот на дотации е во износ од 12.336.140 денари и се пренесува како приход на буџетот на наменски дотации на Општина Битола за 2013 година. На седницата беше проектирана и презентација, како и печатениот материјал за годишниот финансиски извештај.